Над 1000 евра му се потребни на 4-члено семејство за да го помине месецот. Сојузот на синдикати на Македонија пресмета дека во мај кошничката за задоволување на основните потреби е за 2 евра помало од априлската, но сепак надминува 60.000 денари. Најголем дел од парите, над третина, одат за храна и пијалоци, 10% за плаќање сметки. Граѓаните велат секој троши колку што има, но со високите цени на храната мора да штедат за да преживеат. Дали се доволно 60.000 денари за едно 4-члено семејство? Не. Не се. Вие баш излегувате од маркет, дали се скапи намирниците, има ли покачување? Да, многу и то. Не, Зашто? па малце. Дали се скапи намирниците, има ли покачување на храната? Нема моментално, нема, ама така се скапи. Како што се сега. И така. Мислам оти, не, многу пари треба на тај живот. Табачки, се, многу Скапи ли пари. се намирниците? Скапи, за нас се скапи. Скапо, многу. Не достасуваат. Скапи ли се намирниците? Еве вие баш излегувате од маркет. Некаде ќе најдеш ефтино, некаде скапо, а со 12.000 како јас што зимам не се одмаш ми наследих пензијата. Не се живее. Нема, ама имам син, помагам помалку. Синдикалните пресметки покажуваат дека на домаќинствата што живеат под кирија ќе им бидат потребни уште 250 евра, односно 75.500 денари месечно. Бројките покажуваат дека со 2 минимални плати не може да се помине месецот, туку дека ќе бидат потребни најмалку една просечна од 40.000 денари и една минимална плата. Со ваквите примања домаќинствата за здравство одвојуваат само 1000 денари во месецот, а за лична хигиена и одржување на домот речиси 1800 денари.